Повелете за новинарите прашање. Повелете прашање. Најбрзо можно, веќе доказите и аргументите ќе бидат споделени со јавноста, согласно осмислено, внимателно, прецизно, јасно сценарио, со кое што секако вистината за Македонија ќе ја знае секој граѓанин на ова наша земја. Повелете. Што има во тие докази? Илјадници граѓани се таргет. Повтарам, илјадници граѓани се таргет. Не бирале поединци од врхушката на власта, кој тоа им е таргет. Најверојатно долгите години на ваков начин владење ги принудило на тоа. Но добро е тоа што имаме луѓе патриоти кои што си ја сакат земјата и ги доставиле доказите овде во нашиот двор. Ке дознаете и за изборните фалсификати, и за тоа каква е таа спрега помеѓу МВР, судството и обвинителството. Ке дознаете за криминали од невидени размери. Ке дознаете, ама ќе ни се придружите да дознаете. Чекор по чекор, ке дознаете се. Повелете. Илјадници граѓани. Не постои опозициона партија во свет кој што може да ги стави под системска контрола на постојано слушање, а дел од нив и на повремено слушање. Не постојат ни странски служби такви. Не постојат ни поединци такви. Тоа може само државата да го направи. И тоа ќе го видите во целиот овој процес кој што се појавува. Затоа потенцирам вистината дека од луѓе патриоти ова е доставено овде, како што доставувале и порано доста материјали во оваа партија, но кои што не можеле да продолжат да живеат, гледајќи го тоа што им се случува на нивната, на нашата татковина. Имавте ли средби со премиерот и за што зборувавте? Сите работи кои што СДСМ ги обелодени во јавноста во периодот во функција на непризнавањето на изборниот процес и резултатите, беше акумулирано во 5 теми како 5 барања. Гласно и јасно соопштени од оваа говорница, уште на самиот почеток на завршувањето на изборниот процес на изборниот ден. 5 теми ги знаат сите граѓани во Македонија. Не може да се натајно преговара за техничка влада, а тоа да го знае цела македонска јавност, дека СДСМ бара техничка влада заради изборните нерегуларности. Точно е дека постоеле обиди да се убрза процесот заради оваа лимбо ситуација која што сите знаеме дека е недозволива. И точно е дека извршниот одбор на оваа партија, најголема во опозицијата, во вторникот донесе одлука за закажување на централен одбор со кој што ќе се донесат одлуките за почеток на објавување на доказите. Но сите знаат дека власта следи се и се што. И затоа поита да ги преземе овие работи кои што денеска ги гледаме сите во Македонија. Повелете. Посочите дека собратите до членството на ВМРО има највеќе. Посочите дека на некој заднуч со своите избрзани реакции како вие веќе да се случуваат во улиците. Денешната пресконференција на премиерот безмалце беше поред вас толкувана да се амнестира ако може од тоа што вие го имате парламентарна комисија. Сметате дека премиерот овој се последните чекори што ги прави сега за да се спаси од своето членство, еден ден може да се сопре. Едната работа најверојатно е ова. Другите две поенти во обраќањето на Никола Груевски беа следните. Дека тоа се тајни странски служби кои што помагале на Заев затоа што Заев така му кажал. А што мисли премиерот ќе му кажам кој ги доставува доказите? И втората работа, тоа што е друга плюс поента, се обиде денеска да испрати последна порака, за да Заев застане
во неговата намера за обелоденување на доказите. Едно е со процесот на притварање и судскиот процес кој што го отвори против мене, и другото е со неговото обраќање. Ветив и ветувам. Доказите, вистината, аргументите, никој нема право да ги скрие од нашиот народ. Таму се темелите на уништената слобода и демократија. Тоа нашиот народ го заслужува. Повелете. Ако ве уапсат, кој ќе ги објави доказите? Гледате, еве овој таму. Еве овој таму. Еве некој од нас овде. Ниту апсење на Заев, ниту на било кој поединец од опозицијата, ниту било кој поединец од граѓаните. Не може да го спречи овој процес кој што предстои за нашата земја. Затоа зборувам јавно и велам, радувајте се. Ке си го вратиме спокојот и слободата. Ке има борба понатаму во животот, оти животот е борба, но ќе ја имаме, почитувани граѓани, слободата во 21 век. Слободата ќе ја вратиме назад. Повелете. Од перспектива на денешниот ден, дали сметате дека беше исправно што чекавте? Апсолутно. Кога зборувате за вакви сериозни докази и аргументи, морате сите претходни работи да ги осмислите, добро организирате за нивниот почеток. Ние закажавме централен одбор. Тие тоа го знаат. И го дознавале и порано. Така да предпоставувам, не им била лесната одлуката да влезат во еден ваков процес кој што денеска е на повидок на целата јавност. Но најверојатно тоа се последните моменти на обиди на овој режим да со сите сили и средства кои што му стојат на располагање се обиде да се додржи. И затоа и кон вас, новинарите, бидете во духот на слободата на Македонија. Бидете честни и пренесете ги аргументите сите. Нека нашиот народ цени и процени што е тоа што е добро, што е тоа што е лошо. Ве повикувам сите во името на слободата, во името на демократијата. Ве повикувам сите во името на Македонија, на нашата Македонија. Да имате честен пристап пред овој толку сериозен процес кој што се отвара пред нашата земја. Повелете друго прашање, дали? Повелете. Што сметате, зошто само вие не сте во притворот, овие четворица што се Само можам да го повторам прашањето. Ако Заев е во притвор, некој од овие луѓе ќе тој што ќе го обелодени. Некој од овие позади вас. Преголем е ризикот за премиерот и вракушката околу него да го стави Заев во притвор. Знаат докаде е забегана работата. И знаат и чувствуваат колку и да се права дека тоа не е така. Врие народот. Никој не се чувствува комотно и слободно во државата. Тоа како порака го испратија многу граѓани, многу граѓански здруженија и најдрагоцените студентите, младината, нашата иднина, и знаат каква е состојбата во државата. Имавме многу прашања, ќе биде доста интересно во периодот кој што предстои, но исто така многу сериозно. Затоа ве молам сериозно да се посветиме на овие теми, следејќи на нас, следејќи на нив, следејќи ги нив, секако, внимателно, прецизно, заради тоа што овој процес ќе ја трасира иднината на земјата во која што сме се родиле, во која што живееме и во која што имаме намера да гледаме деца и внуци. Да сте ми живи и здрави се.